Ова ќе биде порака која што ќе те најде во право време и на право место. Ова ќе биде порака која што ќе биде за ден 16.1.2026 година, која што се надевам дека ќе резонира со тебе. Ќе биде во енергија да ти даде поттик, да ти даде енергетска вредност и да знаеш во каква енергија ќе се најдеш денес. Ова е дневна порака која што се надевам дека ќе резонира со секој од вас. Па ајде да видиме во каква енергија ќе бидете денеска, што сакаат тарот картите да ви порачаат. Ова ќе биде тарот порака која што ќе биде во ваша енергетска вредност. Се надевам дека овие пораки кои што стигнуваат до вас ќе бидат утемелени во ваша енергетска вредност за случка, настан кој што се надевам дека ќе резонира и ќе биде во енергија да се оствари или пак да земете смерница по повод ваше случување кое што денеска оваа порака ќе стигне до вас. Па ајде да видиме во каква енергија денеска ќе бидете и со што ќе треба да се справите. Ајде да видиме. Денеска се однесува оваа порака на ватрените знаци. Енергија Овен, Лав, Стрелец или пак поточно Овен енергија, каде што Овенот денеска или пак некој доминантен хороскопски знак кој што го имате во ваша енергетска вредност, а тоа е овновска енергија. Да знаете и да разберете дека денеска вашите страсти или вашите енергетски вредности кои што ги носите во вас ќе бидат во енергија на исполнување. Вие ќе достигнете една врхунска победа која што се надевам дека ќе биде во енергетска вредност да спознаете и дознаете, да разобличите персони спроти вас или пак да дознаете и спознаете која персона ви преќутува енергетска вредност која што ќе биде во ваша емотивност. Се надевам дека оваа порака ќе биде утемелена во вас, ќе биде токму на време испратена, каде што и ќе морате да делувате со ваша активност, во ваша акциона енергија. Да знаете и да разберете дека персона спроти вас која што е во енергетска, емотивна варијабила или пак е во ваша бизнис енергетска вредност, а можеби и тоа е ваша емотивна персона која што е во ваша енергија на работна енергетска вредност, ќе ја разобличите и ќе постигнете една врхунска или пак максимална победа или пак енергија каде што ќе се гордеете на сами вас. Денес некој ќе разобличи персона спроти него, која што одамна приќутува и е во своја приќутна енергија. Да таи, да прорачунато работи позади вашиот грб. Оваа персона нема доволно интуитивност, не ја следи својата интуиција, затоа ќе биде разобличена во вашата енергетска вредност, а тоа е работна енергија, каде што и се надевам дека оваа персона гаи емоции за вас, но ги крие и ги притајува, работи позади вашиот грб како би добила ваша позиција или пак онаа позиција која што е во ваша енергетска вредност да ја превземе во правење планови кои што ќе бидат во енергија на приќутување и работа позади грб. Ајде да видиме што следи понатаму, да видиме што ќе дојде во енергија. Токму така, вие ќе бидете во една енергетска вредност каде што и ќе бидете потпомогнати со универзумот или пак ќе бидете потпомогнати со универзумските енергии, каде што и универзумот ви доаѓа на помош, енергија да ви направи разрушување во некој енергетски дел, каде што и ќе бидете во енергија да спознаете и дознаете, да разобличите и да овој дел го затворите како една кула каде што и ќе се спасите од оваа персона што е спроти вас. Енергија да бидете во ваша автентичност, да универзумот ви направи прерушен благослов каде што и ќе ви помогне со исцелување и донесување енергии каде што и оваа енергетска вредност ќе се базира да контемплирате, да бидете во божанско време, да бидете и да превземете акција во божанска енергетска вредност, а тоа е божанска интервенција преку прерушен благослов за вас, драги мои, кои што ќе дојдете да послушате оваа порака. Ајде да видиме и што сакаат да ви порачаат овие седум енергии оракл карти, да видиме за што поконкретно ќе се работи. Тоа е тоа, енергија да прифатите можност дека сето она што сте го дале од себе во ваша работна енергија или пак во ваша љубовна енергија, каде што имало персона која што е во ваша неенергија, значи е во ваша енергија, но е во ваша неенергичност, да оваа персона притајува и врши терор кон вас, каде што и смислува планови да ви превземе ваша енергија, да превземе ваша работна снага или пак да превземе ваша работна енергетска вредност, каде што и притајува, значи прави планови, притајно работи позади вашиот грб, е да дознаете, испознаете и да знаете дека универзумот ви вели: тоа е тоа, крајот е тука. Влегувате во една божанска врата, каде што и вашата енергетска вредност преку темперансот, преку енергија на Стрелец, ќе добиете можност да спознаете и дознаете да затворите една стара принципиелна енергија, каде што и ќе се прославите, ќе бидете во енергија на свое его, ќе бидете видена персона и ќе знаат сите помеѓу вас дека вие сте во енергија на божанска интервенција и заштита. Се гледаме во наредна порака. Поздрав!